Делот матурантите не биле информирани дека со училишна матура не можат да се запишат на универзитетите во државата. Затоа бараат од Министерот за образование и наука Арбер Адеми оваа година да направи одстапка. Привилегии нема, статус на студент може да се добие само со положена државна матура, категоричен е Адеми. Околу 50 матуранти во Штип збунети и разочарани очекуваат дека сепак оваа година ќе го продолжат своето образование и ќе бидат дел од идните академски граѓани. Велат дека ги подржуваат реформите во образ, но дека нема да се откажат од нивните барања. Мислиме дека барем уште оваа година може некако да се најде начин да бидеме запишени ние на факултет, па од до година законот повторно да важи, бидејќи законот е на место и така треба ние се согласуваме со законот, ние ќе упатиме барање, па се надеваме дека Министерството ќе не излезе во пресвет, а исто така и училиштата ќе застанат позади нас. И приватните студентски домови во Штип се соочуваат со проблеми. Матурантите се збунати, а домовите празни, вела дел од собствениците. На време не се информирани студентите и стана голем проблем. Во вторник планираме да одеме до Министерството, да ја продолжиме во каква ситуација сме и самите студенти и ние исто сме дел од нив и да се најде едноставно да се реши проблемот. Матурантите велат дека не отстапуваат од нивните барања и дека ќе бидат во комуникација со нивните врсници од државата. Од Министерството за образование и наука потенцираат дека на овој начин ги зацврствуваат условите за стекнување на статусот на студент и посочуваат дека доследно треба да се применуваат законските прописи. Новиот закон за високо образование со кој државната матура е единствена прифатлива за продолжување со високо образование е донесен минатата година и подеднакво важи за сите кандидати кои што сакаат да се запишат на факултетите во државата.